Овозможено од Универзитет Скопје. Поддржано од Newborn Clinic, P2P, Земи пари, Mintins, Halk Banka. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте, ве поздравувам од Хотел Лимак. Вие гледате нешто конкретно. Денешната тема е конкуренција. Повеќето ќе кажат дека конкуренцијата е одличен начин за да видите колку вредите. Но има и такви кои што ќе кажат дека конкуренцијата е надпревар за што е можно придобивање повеќе за себе и на тој начин ја исклучуваат соработката во било која смисла. Што значи тоа? Јас немам конкуренција. Дали значи дека си најдобар или дека си автентичен? А што значи тоа да се надпреваруваш со конкуренцијата? Дали значи дека ќе станеш поуспешен? Или пак конкуренцијата не прави полоши и позавидни луѓе. Денешните мои гости се колеги водители. Едните доаѓаат од времето кога постоеше само телевизијата и немаше никакви други интернет медиуми, но постоја одредени правила и критериуми, а другите пак доаѓаат од ова ново во време, на хиперпродукција на видео содржина. Сите четворица се мажи, затоа што обично велат дека мажите конкуренцијата ја сваќаат како поле за надпревар, додека пак жените конкуренцијата ја сваќаат како одлична можност за ставање со и местенки. Дали е така, ќе побарам одговор од овие гост. Беше Рамбо поручуе, па потоа порача дека шоуто мора да продолжи, за да ги направи 12-те величествени, да се испроба во радиото и да се префрли на вистина.мк. Се уште актуелен и се уште во полна работна сила. И како водител, и како естраден новинар. Антонио Димитриевски. Автентичен е со појава, автентичен со израз и со стил на водење и презентирање. Од позади сцената излезе на златниот тепих. Како тој гледа на конкуренцијата и кој го мотивира, а кој нервира? Ќе го прашам Миро Кацаров. Не познавам човек кој побрзо, потечно и покоректно ги изговара македонските зборови, сублимирајки ги во логично необични реченици. Годинава се точно 50 години од првата емисија на неговиот диско селектор, Драган Бс.Костич. Тоа е најмлад во категоријата на водители. Потекнува од времето на видеокреаторите. Какво е неговото видување на постарите колеги? Ги доживува ли како конкуренција или како мотивација? Ќе ни каже Бојан Гиевски, актуелен водител на Бекстејдж. Момци, добре ми дошле. Добре ве најдов. Добре најдов. Каква убава комбинација сум направила од генерација. Блазесите. Нели? Многу ми е драго. Да. Значи, од најмладиот до најискусниот. Немаме тука највозрастни добре. Најстари. Не сгреши, не кажа најстариот. Не кажа, не, немам. Како вие гледате на конкуренцијата? Значи, дали тоа се соперници или се соработници? Јас ќе кажам, вие жените, знаеш зошто така зборите за конкуренцијата, пошто немате конкуренција. А, така ли? Да, тоа сакам да го кажам, но си велам да не те прекинувам. Ако каде вие конкуренција? Не постои кај вас конкуренција. Дома немате конкуренција, на работа нема. Се знаете, секаде сте на... Така, во се сте управо. Ова не пофали или не? Тоа е компликација, добро. Да. Повели? Знаеш како, конкуренцијата велат е здрава работа, му здрава средина. Како живееме едно 30 години минимум у нездрава средина, не гледам дека конкуренцијата е здрава, заради тоа што конкурентен си толку колку што си валоризиран и платен, а овде се плаќа по тоа у која партија си, кој ти е близок, кој ти е пријател, кој од директорите го знаеш, кој од бизнисмените пиеш кафе или некој твој близок пие кафе, така што така се доаѓа до валоризацијата, што значи дека конкуренцијата е, каква ти кажам, поим кој не функционира. Не функционира. Драган? Конкуренција, соперници или соработници се? Еден мој добар пријател и познат македонски композитор, во една прилика, без некаква причина, ми кажа: Драган, ти твојот маратон си го истрчал, ама одамре ми го кажа, тоа скоро, десетина години, твојот маратон си го истрчал. Трчкарај покрај стазата,
бидејќи во маратонот, без оглед колку е напорен, немаш конкуренција. Трча од страна, пушти ги другите да се натпреваруваат. Јас реков, добро, јас ја направил толку што сум направил, ја тоа ме препознаваат. За вредноста на она што си го направил, нека судат други. Јас можам да верувам дека тоа вреди. Ама ако не те препознаваат по оствареното, попусто ти да кажеш, јас сум вреден. Остави ги другите да кажат за тебе дека си вреден. Одлично. Миро, ајде, за тоа што коментирате за жени, за жени, сега да, за мажите да. Нешто. Снежо, јас мислам дека дефинитивно конкуренцијата е здрава работа. Зошто е здрава работа? Затоа што ако си еден и единствен, ако немаш конкуренција, нема знаеш каде грешиш. Нема знаеш што треба да поправиш. Јас, вклучувајќи ме мене, моите ви индивидуа, седам со прекрасни луѓе, јас здравам Бастор Костич, прв пат седам со него и го почитувам исклучително како човек што има направено. Антонио Димитриевско сум го гледал уште кога сум бил дете на македонска телевизија и знам кој што е. Така да збориме за младиот, сега првпат го гледам. Да, го гледам и ние кога знам. Па да, ние сите како што учам јас и од нив. Така. И исто и он од мене. Зошто е здрава конкуренција? Затоа што со конкуренцијата си подобар. Ако си ентузијаст, ако знаеш што сакаш во животот, ако не си љубоморен и ако не си идиот. Има луѓе што не сакат конкуренција, сакат едноставно они да се, па не може бато така само да си ти. Има мои збориме за мои колеги кои што не сакат да ме викнат во емисија, не сакат да дојдат емисија. Не сум ја. Не, да, затоа што дали имаме слично, прво не, ти немаш конкуренција, реално. Твојата емисија ти кажав. Твојата емисија прво имаш ти теми на кои што не дебатираме. Ја второ немам конкуренција. Трето, другите емисии сите се различни со концепт, со гости, со студија. Која конкуренција? Да, но треба. Ја вчера мината не да те гледав кој беше Мики Црнокра, кој беше Драгана, кој беше директорката и професорката, докторката така натаму. Јас гледам што е убаво. Јас малте не учам, крадам од тебе. Тоа е тоа доброто, но ако си ти, па ги кажам, наводници мајмун, и ја тебе те мрзам што си на телевизија, нели? Те мрзам и викам, јас сум поголема фаца од Снеже, нема да бидам фаца. А ако учам од Снеже, ако учам од Драган, од Антонио, и да земам нешто од младите, бидејќи на младите останува светов, тогаш ќе бидам подобар. А многу нормално, моето мото е да бидам секој ден подобар, како човек, така и на работа. Ајде, Бојан, на крај те остави. Трема те фати малку? А не, баш ми е драго што сум прво кај тебе во емисија во вакво друштво на вакви луѓе. Знаеш како, ако зборуваме за конкуренцијата, генерално, мислам дека не можеме да зборуваме за некоја конкретна конкуренција, затоа што Антонио Димитриевски е човек што е пораснат на телевизија, јас растев со него на телевизија. Драган Бесоточка Костик е човек кој што учев како треба за правилна дикција за изразување и за се останато. Миро е многу долги години на телевизија, беше претходник од бекстејдж. Претходник на бекстејдж, да. Така што ти си му наследник, на. Да, си му наследник. Да, така некој баш така, да. Да. И генерално, знаеш, прво, ајде, и во моментов и јас и Миро водиме забавни емисии, меѓутоа, прво, самата емисија нема конкуренција за тоа што се комплетно различни. Наравно, друга наравно. Страна, никој од нас меѓу себе не може да има конкуренција за тоа што секој од нас има различен стил на изразување. Миро има еден начин на изразување и на водење. Еве конкретно спомнавме бекстејдж. Тој водел на еден начин. Јас имам друга енергија, ја водам емисијата на друг начин. Не можеме да се споредуваме меѓу себе, можеме само да учиме и да се поддржуваме. Воделе и трети бекстејдж. И Снежа. Да, да, и Снежа. Зборајле, зборувам само од времето. Од времето, да. Зборувам само како дека и мене ме забораиле од таму. Зборував како машки водители кои што сме се појавиле на бекстејдж. За жал, тука бил и Владче кој што повеќе не е меѓу живите, меѓу нас, така што меѓутоа, сите ние сметам дека можеме да учиме еден од друг, а да не се гледаме себе си како конкуренција или како ривали, затоа што не сме ривали. Затоа што само така можеме да се поддржиме едни со други и да напредуваме. Барем јас сум така воспитан. Така, што вика генерацијава поискусна? И што викате? Нешто, ако некога се чувствуваш премногу стар, без оглед на возраста, кога ќе ги погледнеш они околу тебе, кои растнале со тебе, кои минале ни своето училиште, сакале или не, признавале или не, но знаеш дека се твоја школа на некој начин, а кога ќе видиш дека некаде ја утнале улицата по која што требале да одат, тогаш ти паѓа криво и викаш, може би сум требал да ги предизвикувам постојано на некаков двобој, да ги кажам, дечки, ово, јас што сум го научил, сум го учил од, навистина, луѓе со едукативен еден стаж, дозволете ми нивното искуство преку моето да ви го представам. Од кога кога сум видел колку луѓе има такви по радијата,
каде што е мој медиум, понекогаш се разочарувам, затоа што денешните генерации, кои би требало да бидат едукатори за некој друго време, навистина не обрнуваат премногу внимание. Пред некоја година, навистина беше смешно, јас 22 години и 8 месеци бев хонорарец најдолго во историјата на Македонското радио. 22 години и 8 месеци. Тоа ни многу добро знае. Браво. И, пази... Тоа не е запалење, Драган. Не е запалење. Ја во меѓувреме сум создал изворени мисли, но за жалење, за самата куќа. Така, да. Зошто не те вработија? Затоа што нема соодветен на образба. Е, кај па не. Ама чекайте. Музичка на образба. Музичка, да кажеме. И како секоја година, само договор. Но... секој месец. Пред некоја година ме повикува Државната институција Музичка академија на Македонија, во која што година дена бев професор по историја на популярна музика. Браво. Сега велиш, нешто не е вред. Да. Нешто не е вред. Ти можеш ваму да бидеш професор, да едуцираш други, но не ми беше тоа целта, кој ме праша веќе. Таму имаше генерација која има 19-20 години. Една нова генерација која треба да ги наследи и овие. Остави мене. Овие малку помлади нешто од мене. Беа некде околу 50 на луѓе во таа генерација која доаѓа кај мене на предавања. Кога некои мои пријатели ми велеа, нема да се разочараш, професори кои исто беа, нема да се разочараш со она нивното знаење. И јас да ви кажам, нема да е должен приказната. Прво прашање што мислам дека луѓе од 19-20 години би требало да појдам од некаков Олимп и велам, ајде, дечки, колку души беа Битлси? 52 беа од студентите. Колку знаат? Треват 20-тина луѓе, од кои не верувам дека и 10-тина знаела. Добро знам дека знаете дека се од Англија. А да ви кажете некои имиња и срамежливо да игат некој други, некако од нив вели, па, Пол Маккартни, ама не се сигурни. Джон Ленон, а да, Джон Ленон вери. Е, што очекуваш ти од на таква генерација која предходно не ја подготвиле во средно училиште и доаѓа да биде професор еден ден и да едуцира некои нови генерации. Затоа е важна таа конкуренција, ај да бидам добар. Дали ќе бидам најдобар, не знам, а да бидам добар. Така, така. А најдобар, ќе кажам дека Костич лош професор е добар, водител, али лош професор. Не може да има толку, па што не ги праша за Цеца, за Прија, да видиш како знаат. За Јеце Карлеуша. За Карлеуша. Не, не сакам да шедам приказано, ќе си да смеете, не до таму, жалост не приказано. Не ме сватите погрешно, човекот од кој сум учел и длабоко го почитувам, знае и самиот. Знаеш како, не е проблемот само колку има конкуренција туку. Таа конкуренција колку сака да учи. Овие денешните, значи, Драган знае, особено во него време, во моето и така, немаше интернет, немаше ништо. Мислам, ние набувавме литература, па и плочи, ајде, јас плочи од овде, тој од странство. Немаше ништо. Се трудевме да дојдеме до она што е четиво за едукација. За да можеш да бидеш ти конкурентен, кога излезеш да не се срамиш, да не ти се смеат, со прст да те покажуваат на телевизија. Битлси, па јас знаеш тоа ручко Пол Маккартни са вајле, а не колку луѓе се Битлси. Мислам, да не зборуваме за такви банални работи. А, сега имаат сена тацна, ама дали она што велат проклета можност на избор, па е, баш, не знаеш што да избереш. Не знаеш што да напри сам или... се, бидеќи све му е на тацна и на бланка. Така. Има некоја фалинка, има некој, проблем, ама ја не можам да го детектирам, стварно. Дајде да видам што поправо би одбрале, а кога е во однос на конкуренцијата. Миро, што прво ти би одбрал да побараш совет или да побараш лек од конкуренција, онаа најжестока конкуренција? Каков лек? Ако сум болен од нешто или што, таков лек? Снежа, реално? И тоа би. Ја би побарал? Мајке ми, немам предрасуди. Ама не знам, стварно, уште вчера, кога ги читав дома, пошто Радмила ми ги пушти прашањата и целото сценарио, за каква, не разбирам како може некој и дали било тоа машка особа, дали било женска особа, без разлика, да не сака да помогне на човекот, на човек, без разлика дали конец е, дали ама работи. Ама ти тргнуваш од себе, ма, не знаеш. Не можам од како друго да тргнам. Бога ми. Добро, еве конкуренцијата, што мислиш дека ќе ти даде подобар совет или подобар лек? Ништо, а кога станува збор за тие што мислат дека се моја конкуренција, ништо нема да ми дадат. Затоа што сум дошол од Штип, затоа што сум направил нешто, да, сам сум направил. Да, сам сум направил. Никој не ми дал. Никој не ми оставил фабрика, фирма, телевизија, емисија. Не, сум дошол сам.
на 18 години као студент. Све сум прошол. Не сум украл, не сум направил кривично дело, не сум излажал некој. Затоа сум толку години на страдата, затоа не сум и дризов, тоа што имам чист образ. Не така, е дризов. Тоа е едноставно, тоа е моето и јас тргнув од мене, пошто јас сум, у принцип, кога ќе ме видиш, ќе видиш, ќе види ова како е одвртно, препотентно. Кога ќе седнеш со мене, ќе сватиш колко срце имам и кој човек сум јас. А па трет пат, кога ќе седнеш у кафана, ќе сакаш да ми биеш другар. Реално ти кажу. Така да ја тргнув од мене, ја би му дал све на човек. Добро, а тебе? Значи кој ќе ти даде? Подобачно? Никој ништо нема да ми даде. Ништо, ништо, веруј ми. Џабе ќе бараш. Добро. И не барам. Ајде да видиме мало младиот. Мало како кажеш. Што поправо би ти, да делиш награда со конкуренцијата или да му ја препуштиш наградата на конкурентот? Ако знам колку сум добар, наградите не ми значат мене, така што слободно би ја препуштил на конкуренцијата. Да, да. Немам проблем, затоа што ако си сам свесен, ако си свесен сам колку си добар, наградите не ти значат. Аплаузот на публиката е секогаш поважен. Добро. Океј. Антонио, ти што би поправо? Да пофалиш или да и се извиниш на конкуренцијата? Добро прашање. Генерално секогаш сум ги фалел и сум им кажувал, знаеш како, оно што ќе те чука цело време по рамо и ке ти веле, еј, супер беше, каква емисија, еј, брат, топ, ла, ла, врвно. Тој најмногу збори против тебе. Да, меѓу другото. Ја знам каква била емисија, значи, тоа што било добро, сум го видел и сум го направил. Кажи што не чинело, така што не сум видел, да, па не чинело. Да бидам по-добро. Кажи ми го тоа. Да, да. Така што, мислам дека, не знам, ако е некој кој е коректен ќе го каже, ако не ќе те подчукнуваат по рамо, а штом се свртиш, да, нешто друго ќе посакаат и на. Значи ти би да и се извиниш на конкуренција. Снеже луѓе, не би се извинувал, немам зашто некому да се извинувам на крајот на криштата. Ќе фалиш или како сака нека го свати. Добро, добро. Драган, што би поправо, да прифатиш пораз или воопшто да не се надпреваруваш со конкуренцијата? Не, поразот е пораз. Сам си виновен заради поразот, не си се подготвил да победиш. Така. Да се надпреварувам со конкуренција, секогаш бараш да видиш што работат другите, што може би и ти би можел да го направиш, може би по-добро, ама да видам како тој да го направи. Да го имплементираш, така е, ке тебе, во твоја емисија. Може би, може би јас го правам, а го правам по-лошо од тој. Така. Сакам да видам. Еве, од другата слика на таа моја професија, диджејството. Ја отидов да видам диджеј, за можам да влезам во радио, немаше друг начин како. Немаше друг начин. Ама од друга страна, со години потоа, јас продолжив да бидам диджеј, за да она што го работам на радио, да го проверам во јаве пред публика, дали е тоа добро. И кога имаш 3-4 000 луѓе кои дошле, платиле влезница да бидат на дел од твој сет, значи добро го правиш. Така, така да, конкуренцијата вреди да поднаучиш нешто од неа, да поправиш. И остана диджеј кој излезе од радио. Така. Да, остана. И продолжив со радио. Спомнавте вредност, значи што е поголем доказ на тоа колку вреди? Дали тоа е популярноста или колку заработуваш? Што си попопуларен, толку да подобро заработуваш. Тоа е, веројатно, логика на нештата. Тој што е подобар е попопуларен, а тој што е попопуларен, значи како се мери тоа колку си во нешто добар. Толку колку што те прифаќа публиката, народослушателите, читателите, гледачите, што го дае. Логично е дека треба да си, што имаш поголем рейтинг, да си подобро валоризиран. Само кај нас не е така. Обратно, колку си популарен? Не е обратно, ама не е право пропорционално, тоа е проблемот. Инаку не е обратно, не значи дека најдобрите се најлошо платени. Не се, ама има многу полоши кои се подобро платени. Тоа е проблем. Кај нас зависи како ќе успееш да се продадеш на некој начин. Ајде така да се изразам, можеби народски продадеш, нели? Како ќе успееш да се продам, треба тој да ме купи, односно да го купи моето знаење, умење. Мислам дека е друго производот кој го нудам. Она што ти го кажа сега точно на запад е секаде така, колку повеќе си баран толку по, а кај нас мислам дека е како ќе успееш да испреговараш и да се условно пак ќе кажам продадеш, затоа што има луѓе. Не, мали, чии си, со кој си, против кој си, зашто си, зашто не си? Искреноста е добра за душата. Искреноста е добра за душата, а ме лоша за репутација. Малку да се посипа човек со пепел и не е на одмет од време на време. Иако не е убаво човек да го признае тоа. Ево ти во пензија. Пензија е некоја старосна граница кога ти викаат државата вели да, ти си одработил за државата и сега пробај сам.
вели државата. Во време на демократија, каде што има стотина радиостаници, во време кога јас сум го почнал и сум создавал некакво име, биле едно, две, три радија со еден куп добри водители. Еден куп добри водители имало македонско радио. Како тоа? Ако си Меси во фудбал и велиш, ја одам од овој тим и сега сум слободен играч. Секој друг тим треба да побара да го донесеме Меси кај нас. Да, согласувам. Јас одам надвор од радиото и слободен играч сум. Ниедно радио во Македонија. Што е многу трагично. Катастрофа. А зошто е тоа така? Драган, дојди кај нас, емнија ќе заработиме на тебе, бидејќи кога ќе одиднеш да во некоја фирма да кажеш колку имате вие како водител, е го име Драган, е можноста поголема да заработиш нешто повеќе, одно што еве ние имаме еден млад добар водител, тој треба да се доискаже прво. Не да се искаже, Драган, да се доискаже. Да не бараш многу пари. И човек се осеќа така без. Ама ја ми прашал ја што никој. Зошто не сте викна? Извини Миро, која телевизија те побара која заминот бекстејдж? Никој. Кој те побара Снежа кој заминот бекстејдж? Никој. Не. Кој ме побара кога заминав од МТВ? Никој. Така, а пропост што го кажа, треба да само се продаде. Ама дали тоа значи дека ние не сме биле доволно добри или не сме се продале добро? Таца, а, тоа е тоа. Зависи како ќе знаеш да се врата, продадеш. Добар ден, добар ден. Па тоа го правам од ден денес и за спонзори, знае она, и за верувам. Ама Миро, не треба да го правиш, треба тие да те бараат, не ти. Со гласом на Холандија. У Македонија не може. Па тоа го таков не менталитетот. Истото. Така сме створени. Ама чекај, го имаат побарано Бојан. Кажи Бојан дека те имаат побарано. Да. Мене да. Тоа е моментот. Да. Бојан добро се продава. Зошто кажи? Затоа што има видео контент, односно има контент на Инстаграм, така ли? Абе не може да ме купат мене скуп суп, затоа. Да се оправдаме ние, така ли? Да, еве го побарале. Види, може би се менува дреми. Може би се менува дреми. Може би да на право така. Место во право време бил Бојан. Мене ми дојде искрено, тотално неочекувано пронате. Јас, не дека после 17 години пауза, немав некога желба да се вратам на телевизија. Ама некако со Инстаграмот ја задоволував таа моја желба, нели, да се снимам, да зборувам и се останато. Па и девојчиња пред тебе, бе. Ама... Бојан, Бојан, етаблирано име. Драган Босто, Миро Кацаров, Снеже Велков. По 17 години се враќаш и не си етаблиран, или по 17 години се враќаш ти. Ние сме етаблирани, па нас никој не е побарал. Требаш и јас што кажа Драган ја донио да тропнам. На популярност сите. Да, да тропам да кажам да, имам проект. Ајде заклучиме дека многу сме скупи, па не може да не купат. Може така? Може Драган така да заклучиме? Кажеш, многу сме скапи. Ја ти кажам, без оглед на тоа што доаѓаат луѓе од надвор, па ние знаеме да се правдаме со тоа, ете ни дојдоа, ние одзимаат работата Србија, Хрватска, вамо таму. Јас знам, а може би знае Антонио пред само, може би и Миро, не знам, еден белградски диджеј купил стан во Скопје, благодарејќи на своите тезги во Скопје. Еден мој настап, еден негов, мој 10. Така. Ами за се така. Ја не знам ни мораат некој ќе ткорна. Драгане, не. Драгане, ќе треба. Дај она со Мирчо да почне да си плати. Драгане, тоа е се така во Македонија. Светските диџеи од тука на Тиесто и на вредат колку Ролинг Стоунс прават Тиесто и компанија. Тие се диџеи, нели? Да, добро. И има. Ама некој ги викнал тука. Така. Тој вреди толку и ти дам за него толку. А за тебе вика ти си подобро. Кој нас не цени? Драган, па ќе кажеме тоа што на друга страна да кажеме. Моментот доаѓа на нелојалната конкуренција која што исто така ќе го спомнеме. Кога има да се набави водител, да се набави диџеј, значи водител кој што ќе ја спушти цената. Ама водител нема од Србија, Снеж. Не, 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 водител од Македонија зборувам кој што ќе ја спушти цената и кој што нели ќе се понуди да ја заврши работата за пониска цена во тој случај. Е, овде согласувам со Антонио. Водител, ако не си пријател на градоначалникот, ако не си другар на овој, ако не си партнер на не знам на кој, нема да те земат води. Затоа што асоциација за водител во Македонија Игор Џамбазов. Игор Џамбазов е 100 години. Добро. Значи тоа сите го знаем. Веќе уморен Џамбазов и од водење и од емисии. Дајте бре луѓе млади водители. Дајте земите млади водители. Не Игор, Сашо Коцев е глумец, актер. Океј. Тоа се двајца, тоа се изворени луѓе, тоа се парекселанс личности, то сите го знаеме ние. Дајте да има други Сашковци, да има други Игоровци. Дајте му простор, не Игор. Е, ако не си пријател на градоначалникот, ако не си другар на тој, нема да водиш.
И тоа е за сите манифестации. Дали е тоа така? Така меѓу другото е има и локал патриотизам, има и многу фактори. Обично во секоја голема фирма или ако е настан, ако е да речеме немаш познанства во маркетинг агенцијата која што го организира настанот за некого, тогаш веќе излегуваш надвор од игра и одма излегуваш. Кои си тебе кој те шуша? Да се ангажира некој друг. Значи не е битно колку вредиш. Абе нормално Снежа, па да. Колку си добар? Па, знаеш како? Види сопственикот на компанијата и не мора да знае. Туку тој што е Најчесто не стигнуваат информации до собственикот на компанијата. Не, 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 као пеачеве ние само водителите. Како не сум хирург? Види, не зборуваме за гради, само разликите во цените. Не е дека се овој чини 5000 евра, овој чини 200 евра. Нема такви разлики. Нема, тачно. Не, не, значи, не, не. Ако дошто до 100 и 200 евра разлика. Но од друга страна има и момент што ако веќе правиш нешто, емисија, настан или било што друго, радио емисија, мислам дека барем по мој некоја моја логика, ако сакаш да имаш успешно нешто, ти треба водител кој што ќе има, кој што ќе заземе стафи, кој што кога ќе се појави, ќе биде соодветно и доволно репрезентативен. Еве го имаме, никој не го вика, иако човекот сега има многу повеќе време затоа што е во пензија и може да покрие. Од друга страна, заради тоа што го спомнавме сите четворици се согласивме овде дека некој е на некого нешто поврзан со некого, најчесто завршуваат некои други кои што никогаш претходно не застанале на сцена да водат настан или пред камера, и тоа е најчесто настан или емисија која што апсолутно никој не сака да ја гледа затоа што е многу е просто. Македонија не е пазарно општество. Кога би имало пазарно општество, би имало пазарни цени и пазарни вредности. Тоа го знае Миро, го знае Драган, најдобро каже. Епа тоа е тоа. Значи, ќе бидеме вреднувани толку колку што чиниш на пазарот, колку што можеш да го продадеш производот. Нема пазарна трговија, нема конкуренција. Овде можеш да го продадеш производот, се едно. Ама не те викаат тебе заради тоа што на тој не му е гајлевот и производот не се продава по рейтинг, туку оди по некои други канали. Оди така. По... Тоа е тоа. Дали рейтингот ги уништи емисиите, телевизиите и све откако се појави рейтинг, квалитетот дали го уништи рейтингот? Кој рейтинг од нешто го мериме или рейтингот дали го уништи квалитетот? За кој рейтинг збориш, не знам. За тој рейтинг. За тој рейтинг што го гледаме. Колку има де? Точно, точно сите викаат телевизија емисијата има рейтинг. Значи, турските серии не ги отфрламе. Тие се надвор од рейтинг. Тие се над рейтингот. Тие се над рейтингот. Јас гледам рейтинг секој понеделник кој што ми стига за емисија, ги знам сите рейтинзи на емисијеве и се валат рейтинзи, мене не ми се верува. Не ми се верува едноставно, но тоа го ставаме. Рейтингот ли го уништи квалитетот? Сега јас ке ти кажам. Ајде, јас пак почнам. Нема веза дека сум добар. Не, на мене рейтингот ми дава некогаш 70% мотивација, 30% некогаш ме загрижува. Затоа што варира, знаеш, не кога веќе го спомна и Драган Меси. Не секоја утакмица Меси дава гол. Добре, така да, но он е Меси. Така е, браво. Но не секоја недела имам одличен рейтинг. У принцип имам одличен рейтинг и сум многу задоволен со тоа и сум многу се среќен. Не, не битно е тоа. Битно е дека некојаш ме мотивира рейтингот да можам многу подобро, да знам кои гости ми носат рейтинг, да знам каде сум ја добар. Имаш бројка некоја? И имам бројка, ма не се кажува таа бројка. Не смеам да кажам, пошто така имам бројка, да. Меси, која му е бројката на Меси? Јас смеам, моја таа бројка на читано се овде запишана, има едно. Ама да, тоа е Google Analytics, се вика, може да ти ја покажам. И не се плашам и смеам. Ама мислам дека е добра бројка. Ти си собственик. Јас не сум собственик, ама сум главен уредник, добро. Е сега, некогаш така да дава одговорност. Како? Како еве апсолутно ти дава така. Ама видете, најдобар рейтинг кој вади, како рековме, мислам дека зборувавме со уште еден гостин кој што беше од Пишан Медиум, рече дека најголем рейтинг вадат мртвите звезди или ако има некој секс скандал. Јас тоа го тврдам. Тоа како можеме да зборуваме за квалитет. Смрт и секс е оче наш. Тоа е дефинитивно. Дали е тоа квалитет, е друго? Па тоа прашувам. Но јас не влегувам во ова. Не може да биде идентичен со квалитетот. Никогаш право пропорционално. Не влегувам во оваа конкуренција зошто? Затоа што секоја од моите емисии, освен воведната најава пријателки и пријатели, стои дека јас сум за информација, едукација
и забава. Тоа се три основни постулати на новинарството. Нема други. Ајде, уштеташ, значи информација, информација, едукација и забава. Забава, да. Кога ме прашуваа студенти што значи тоа, нели, за предавањето. Као пример, информација дека Rolling Stones-и поаѓаат и по 60 години поаѓаат на турнеа ни цел свет и има многу концерт. Што е тоа едукација? Дека се тие еден од најголемите ритм и блуз бендови кои објавиле толку и толку албуми, направиле толку и толку и толку. Што е забава? Дека Мик Џегер има 9 внуци, а сега има и собствено дете после 9 внуци. Да, Драган, тоа се трите основни постулати. А сега кои се постулатите? Сега се на Цеца, на Приович и на Лепа Брена. Не, сега како викаме скандалозно, нема да верувате. Интригантно, ексклузивно. Ексклузивно, така ли е? Да, да. Све сме смртеле погрешно. Значи, дефинитивно, и тоа е најчитаното и најгледаното, ако сакаш. Да. Ако нема шокантно, не се чита. Еве турските серии ги спомни. Не, Звезда Гранд да го спомни. Знаеш што прави Звезда Гранд? Прошу. Не, не треба ја да се води тоа. Што има во турските серии? Прошу. Ама ти викна со шорица водители во ми. Што има? Ама ти па стварно се вика водители. Тага, плач, убиства, хорор, несреќа. Гледано е. Каа е едукација тука? Не, не, не. Каа е забавата? Што ти имаш три премиери, и три репризи во текот на истиот ден. Да. Три серии се, нели по три реда. Заправим тајм од днеска кога зборувам, тоа е посебна. И нема друга програма. Нема. Мислам дека, освен што утрински програми се некоја продукција на телевизиите, мислам дека ретко која телевизија има своја програма има и дека... дебатни политички емисии. Значи зборувам, не може се да биде за политика, затоа ние имаме нешто конкретно, јас сакам да ја кажам позитивната страна на дебатните емисии. Го нема моментот на собствена продукција, значи јас памтам еве на. Боки знаеш зашто нема, пошто нема пари, нема спонзори. Така е, ама нема ни, ама знаеш како? Како јас да го направам? Нема ни инвентивност од една страна. Но фамилија треба да рани. А знаеш, имам многу често пати размислувано, затоа нема продукција. Наутро се спремам за на работа и пуштам било која телевизија, значи ударна вест на сите утрински рак на дебело црево, рак на дојка. Значи, тебе денот ти почнува со рак. Не, дајте луѓе да го смениме тој концепт. Знаеш што е најгледано на утринските програми? Е, сега ќе ти кажу. Доктор, медицина и готвење. И готвење. Ама не, муабетот ми беше, дали можеме да го смениме, да го почнеме денот со позитива? Ние го почуваме денот со доктор, со совети, како? Дајте ни луѓе позитива. Јас од Сабајле... Да резимираме. Ова што го кажа Снеже, значи рейтингот не е право професионален со квалитетот. Точка. Така е. Заклучено. Благодарам. Значи, јас имам фантастични емисии телевизиски БСО. Ама немаше рейтинг тоа. Ама нема, тоа е талент, таа телевизија може би нема рейтинг. Како знаевте дека сте квалитетен кога немаше таму бројки и рейтинг? Како знаев дека сте квалитетни? Во однос на искуство, тоа е прво, велиш ова е добро, со многу слабости кои треба да ги направам. Ама кога ти доаѓаат новинари во кои што ти веруваш или ти се рамни, ти чувствуваш дека ти се рамни. Така, и со години и све, викаат Драган, одлично. Што ми треба мине рейтингот? Што ми треба да ми се јави некој еди каде и да каже, абе не ги знам ја овие кои ти се тебе гости, не е интересно. А тие се постулати на македонската култура кој учествува. Па маркетинг агенциите го гледаат дали кој ќе ти е тебе спонзор. Ќе рече да, колку има Драган БС тоа што костиш. Чекај, Драган има една информација да ја кажа. Ама проблемот е што маркетинг агенциите се тие кои треба да судат. Тие ли треба така, да? Каде па тоа е без они па, апропо, тие ли знаат колку сум ја долар? Така, да, тој нема појма од животот. Ето они маркетинг работат. Да нему е Кока-кола на светско ниво не ќе може две капачиња да продаја. Чекате да ви кажа, Драган ми кажа предходно, кога зборувавме, имал колку реклами во неговата емисија? Слушайте. Заради пријатели, добар ден. Тоа е, тоа е основата од која денес подоца произлезе К15. Така. Ага. Таму беа два лика, Гиго и Цветко, и кои свршам требаше да бидат овие босански или војводжански паралелни ликови. Мујо и Хасо, да. Кога е добив емисијата, имаше 18 реклами. 18 во 45 минути. Значи имаше музика, имаше најави, имаше 300 чуда. Кога си одев, тоа е во октомври 1977, во март 1978, таа имаше 45 реклами. Значи нема каде во 45 минути да сместиш реклами. А камо ли има друга содржина? А беа од 5 до 10 пати поскапи од сите други најскапи реклами,
кои се емитуваа на македонското радио воопшто. И уште нешто поважно, Драган, да. Драган не добивал дополнителна плата за тоа. Така не, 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 Драган. А пази. Не е плата процент од рекордизија, да. Не, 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 не. А самата куќа. Бараше како умам и знам бидејќи тоа во војска. Така? Затоа толку кратко бев јас таму. А, да се вратам назад, затоа што и сите своји можности ги ставија во полза на моето враќање од војска, што ретко се случува, кој ти имаш волка, коса во она време, сите те знаат како таков, те острижиле во војска како војска, што си сега да, ти да, и да, да се вратиш назад. Па ќе ти утепат од смејење, кој ќе те видат пријателите. Да. Не, бара да се вратам затоа што носев пари. Е, ја не се вратим, бидејќи реков, или вработите ме, или дајте да се вратам тогаш. И после тоа ќе после... биде. Е, не беше тоа. 22 години беше и 8 месеци. И 8 месеци, тачно. Да одмориме малце, одиме на реклами. Само нека прозвучи нешто конкретно. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве се вратихме назад. Добро е, малку стивна енергијата, што значи дека сега сме подготвени за прашањето кои што вие ќе треба да ги поставите. Знаем дека паднеш што кратија. Да, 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 значи по две прашања на било кого од гостите. Јас сакам на Миро прво. Ако, нема проблем. Ајде, повели, повели. За да. Или Илие. Или Илие, или, како сакаш прашање. Ти си уредник, ти си главен. Ајде. Дали поправо би го купил бекстейдж? Добро. Или би го продал G-карпет на овиот бекстейдж? Имаш можност. Тик, тик. Немој се не питка. Шокантно и ексклузивно. А, многу е сложено, да. Не сложено, скапо е. Да, бекстейдж не би го купил бидејќи 20 години, тоа е брендот во Македонија што мислам дека треба да остане на тие што го... Не. Значи го купуваш, чиме бренд? Не. А ниту G карпет би го продал. Сега нема да не знам кај одговорам, Антонио. Едно мора. Ама или, или, или. Едно мора. Едно мора. Или, или, рековме. Да, не можам да одговорам. Ова, G карпет е моје бебе, моје дете. Не можам да го продам никој, па тоа е прва моја собствена емисија. А бекстейдж ме направи Миро Кацаров, така да не можам... Купи го бе бекстейдж, заедно не можам да го ке, онда ќе го навреда моето бебе, знаеш. Реално. А бекстейдж ме направи. Наслов ќе ставиш за ваквиот одговор? Наслов треба да му ставам. Наслов да. Стави за ваквиот одговор. Не кандисен. Не знае што се като сега. Јас сега цакам наслов да му ставам. Можем јас да го прашам? Може слободно. Може, да. Може слободно. Тони го познавам и знам све што прави и заработи, а него како карактер помалку го познавам како карактер. Друго е кога гледаш човек на телевизија, а друго е кога што вели на масата кој ќе седне што е кафенска маса. Немој не плаќа никош. Да. Нечаст. Нечаст. Дали би ме повикал во емисија? Јас имам драган број твој, мислам дека зборевме уште од времето кога бев во бекстејдж, еднаш кога снимавме на Вино фестивал, втор пат те барав и ми кажа од оправдани причини беше корона. Така беше? Значи, тоа е отфрли го. Тоа е 2020 година. Од тогаш до ден денеска за голден карпет реално не сум те повикал. И тоа е моја грешка, јас се извинувам. Добро. И не, не само дослушаме и таквите грешки мислам дека се поправат. Мислам дека беше прашање, може. Имаш да. Можност да поправиш од. А така, имам. Значи, првото беше дали би ме повикал, а да. Второ, да. Дали би дозволил во твојата емисија кој има и гледав дека некои луѓе прават те ова направи така, склеку. Да, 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 игри пред. Дали мене би ме натерало правам склеку? Никога што живо. Добро, готово, да те прашања. Договорени значи, или, или, одговор е или, или. Што тоа? Добро. Много почитувам, премногу те почитувам и така да... Не, знаеки дека, да. Јас сакам да бидам дел од информација и едукација за ова. Така. Ама сето тоа да биде во некоја рамка, граница. Никогаш. Готово, знам сега. Добро. Ајде, Бојан, ти може и тебе да те прашам? А прашај. Добро, јас сега за тебе. Бекстејдж или оваа емисија?
Оваа емисија. Оваа емисија дефинитивно. Да? Во кој смисол? Па, што би водела попрва? Оваа емисија. Да? Бекстејдж го водев, помина времето, еве сега е нова. Мислам дека треба да растам и да се надградувам. Браво, Снежа. И она даде еден одговор. Или. Да видиш како е, да видиш како е. Ајде, уште едно прашање. Не само да распотуваш. Ти имаш уште едно прашање? Имам сега како да прашам. Ајде. Мене да. Ајде, за Драган знам све, нема што да го прашам. Драган да го прашам уште едно. Радио или телевизија? Првата љубов. Радио е прва љубов која миливост нема. Но сакав да се обидам и со телевизија, бидејќи паралелно, кога ти уште не си бил роден, значи да водам неделно попладне, тоа е 70 години. Значи, ама сметав дека радиото е... Во радио можам да држам нозево леген, а во телевизија не можам. Не може. Не можам, нели? Си го носеше легенот и секоја дојде повекам драка, не е легенот, надвор остај, на телевизија сме. Сега, јас? Антонио, сакам јас за Антонио. Сакаш ти, ајте ти ја на Антонио. Затоа што Антонио, уште до самите почетоци, ги промовира и ги сака и ги води нашите фестивали, до ден денес има некоја љубав, што тој ентузијазам, ја му се чудам, ја не можам тоа да го имам, таков си човекот. Си го сака тоа македонското, го читам. И ќе ми одговориш искрено, без разлика на локал патриотизам. Макфест или Скопски фестивал? Знаеш како? Макфест е континуитет. Скопски фестивал е сец. Тој го чекал да го кажа. Тоа е како, како ти кажам, возрастен со болна простата. Бил потентен, ама сега има прекини на... И за Драгон што на прашање, бидејќи... Абе, ке си го прашаш у емисија, ама не ми кажа две, не кажа две. Остане што за Джи Карпет. Човек не кажа две сеја. Битлз или Бјело Дугме, нема само да биеш исто локал патриотизам или националист. Не, како може да прашаш, ми за Териков пија на почетокот на овој муавет. Битлз се Олимп, нема поставање прашање. Бјело Дугме се југословенски Битлз. Па, југословенски Олимп, ама јас сакам да бидам на светски Олимп. Значи за Битлз, не Бјело Дугме. Нормално, бидејќи се тие и Бјело Дугме треба да се искачат на некој Олимп. Тега моето прашање. Јас многу поширо го одговорам. Имам уште едно. Абре да не даеш на водите. Не даеш на. Е па што ти си крива? Внимавај, тоа ќе боли. Ќе боли? Не, ајде. Види мали. Зборувавме за колеги и уредници, така? Да. Е, добро. Да се надоврземе на тоа. Ева Јовановска, твојата предходничка која ти сега ја менуваш на незино место си од неодамна, или Ева Јакимовска, твојата незина, а и твоја уредничка сега? Која ќе ја одбере? Која ќе ја одберам? Така, значи... Мислам, не за жена, не. Ќе одберам Ева, сегашната уредничка, затоа што предходната Ева, со која што предходно водеше, лично не се ни знам. А е по-добро. Добро, легитимно. Како се спаси? Така што ќе одберам Ева, која што сегаш на уредничка. Наслов, Антонио, ти си по тие ексклузивните наслови. Наслов, Антонио! Додворувач. Добро. Чекај, не осмисли наслов Драган на прашањето за Миро? Или така е насловот? Или, добро? Тогаш не ме викнал, бидејќи било корона. А сега доќе ме викне или. Јавно пред народот. Да. Го кажувам ово. Драган, поправен, сега от тука вака оваа екипа, одиме кај Мирова емисија. Секој човек заслужува втора шанса. Да, секој човек. Да. Јас сум бил, ама не ја праша Розга за тоа што јас зборував. Ми текна во емисија, ме беше незгодно. А чекај, може едно прашање? На третото така искористам. Потроши прашање. Уште едно да искористам. Да му дадем или на најмладиот. Ајде кај најмлад. Еве за Миро. Да. Опа. Дали има, се не барам име и презиме. Дали има јавна личност, јавна личност. Нема да го разведеш само, едвај го женска. Чекате бре, не нагаѓајте луѓе, оставете го, ќе да го никогаш не би го викнал во емисија. Нема да го разведеш само, едвај го женска. Не барам име, него чисто прашам дали има јавна личност. Боки 13. Па не барам име, можеш. Сега на слобода. Сега можеш. Никогаш не се го викнал во емисија. Следно се подароците, кои што сакам да ви ги подарам од нашите драги пријатели, или имаме пријатели кои што ни помагаат да можеме да ги емитуваме овие емисии. Така. И има се уште луѓе кои што гледаат нели дека создаваме продукции, дека се грижиме колку толку да создадеме македонски производи и да ја испочитуваме македонската јавна сцена и да имате и вие драги колеги каде да гостувате, да зборуваме вака и мислам дека се за секоја почит. Така. Значи од Минтинс повели осигурување, значи ова ти е за секој случај ако не дај Боже некој те нападне, имам подарок во плик.
Фала ти. А, значи подарок во книг обично се даваат пари, меѓутоа дека имате картичка, тоа е сега нов начин. Подарок за во плик за значи банкарска картичка на која што можете да ставите одредена сума на пари, а во суштина да ја подарите како подарок. Прво стави по один банкомат. Еве да се сеќавате кога сте биле гости во емисијава нешто конкретно и P2P ви подарува, значи ваков еден подарок. Повери, сите ги имате таму подароците. Значи шампањ да наздравиме за убавите моменти, одземи пари и светот да ви биде поубав, да го гледате низ очила убави, Барнер. На очарите. Пази го, Миро, ова да не пати. Да не се утепа. Па на штипски да не се утепа. Тоа е каменички, на штипски да не се утепа. Да не се утепа, добро. И на очари, еве ги од Барнер. Ги имате сите. Можете слободно да си ги пробате, да ги видите. Значи, еве. Thank you very much. Фала ти много, Снеже. И на крајот. Фала много. Останаа многу прашања неодговорени, мислам, изнапишани. Ама со волководители. Навистина не можев ниту да ги поставам, меѓутоа вие си ја знаете работата, па и она што сакав да го прашам, вие ми го одговоривте. На крајот да заклучиме, воведот ми беше дали конкуренцијата во суштина не прави подобри луѓе или пак не прави позавидни и малку полоши луѓе. Ова е последното прашање, очекувам одговор и ќе ја затвараме емисијата. Повели. Оф, би требало да не прави подобри луѓе, но за жал не прави позавидни и полоши. Мислам дека кажав се. За конкуренцијата, ко за покојниците, се најдобро. Зависи кој спроти мене седи како конкуренција. Дали заслужува јас да го сметам за конкуренција или не. Мојот критериум е најбитниот, освен оној на публиката. Кој седи спроти мене, таква ми е односот кон него. Дали вреди или не вреди да ми биде конкуренција. Имаше само уште еден момент, предходно го зборувавме. Драган ми рече, значи многу е битно двете чаши стојат исти. Тоа за крај сакам да го. Така ли? За крај како беше муаветот? Па де, имаш две чаши, во една чаша имаш вода, во друга имаш шампањ. Ако не си пробал водата, нема да знаеш колку вреди шампањот. Пробај прво водата, па пробај од шампањот и во следни прилики секогаш ќе бараш како гостин овде ти става шампањ, така, а не како вода. Така, како шампањот. Не бе го шампањот така. Види, оваа чаша вишок. Тоа е тоа. Да. Миро, мислам дека колегите се кажа, ја и пред да почнеме мисијата ти кажав дека мислам дека немаш конкуренција. Ти ја гледав мисијата и ја гледаме мисијата. Мислам дека он нема, дека нема за Драган исто така, така да секој си работи како што знае. Е сега, па и кажа и на почетокот, има будали кои што се создадени за жал од Бога, кои што не сакат ти да успееш и не те почитуваат од мал милион работи затоа што наставно ти си тоа или имаш емисија или зашто ти да бидеш успешен се извинувам или на тронот или да бидеш популарен. Бога да ги прости тие будари, ние остави добрите луѓе што сакаме да имаме конкуренција и што знаеме да кажеме дека е здрава конкуренција, треба да работиме и ме беше многу често ревикна со вакви луѓе, така да ти посакувам уште многу сезони да се тераш. Дај Боже, ви благодарам многу што бевте мои драги гости, се надевам дека уживавте. Муабетот може слободно да си продолжи, ќе ставиме сега шампањ, да знаете. Може? Абсолютно. Не би се бил ништо лошо со шампањот и водата. Не, шампањот, за да знаеме колку вреди шампањот. Така е. Ако размислувате да запишете додипломски или постдипломски студии, тогаш одберете го Универзитетот Скопје. Доколку се соочувате со проблем да добиете бебе, тогаш одберете ги Newborn Clinic. Ако ви затреба дополнителна заработка, тука ви се P2P, проверете ги земипари.мк. Одберете Халк банка да биде ваша банка и не заборавајте да се осигурате во Минтинс. Ви благодарам што не гледавте, значи се гледаме и следната недела. Нешто конкретно не заборавајте да го следите и на социјалните мрежи. Се гледаме следната. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова